услови кога речиси силно се контролирани медиумите и кога новинарите се наоѓаат под силни притисоци не само на своите работни места, не само во извршувањето на задачите во редакциите, туку и надвор при обавување на своите работни задачи. Ние како здружение преземаме активности и мерки на два фронта. Значи истовремено работиме на два фронта. Истовремено се бориме да создадеме нормални услови, услови во кои што новинарите ќе можат да си ја вршат својата работа без притисоци, да не биде да ја отсутствува што повеќе само цензурата која што сега е многу присутна поради тие притисоци од стравот од губење на работно место ако не се направи прилогот онака или ако не се напише текстот како што е наметнато од уредниците кои што пак се во поради собственичките поради односите на нивните собственици кои што се во спрега со одредени партии, политички партии и бизнисмени. Истовремено, значи не само што работиме на фронтот на подобрување на условите, нормални услови за работа на новинарите, туку за што поголема примена од страна на новинарите, водење во нивната работа да биде водилка професионалните стандарди, етичките норми, особено саморегулацијата. За жал во Македонија состојбите се на незавидно ниво и во последно време ние како здружение во оваа насока доставивме и до собранието предлог закон со кој што сакавме да придонесеме во врска со точката која што ја внесовме во пржинскиот договор заложбите за да влезат реформите во медиумите како посебна точка меѓу политичарите кои што години наназад за жал не најдоа начин како да се одважат да ги тргнат рацете од медиумите.